Дека земеме, Грците има 95% процент на музика. Тоа е тоа. Франција има 94, 5, 94% домашна музика. Хрватите имаат 80-90% процент на хрватска. Колку имаат? Скоро 80-90%. На медиумите? На медиумите, да. Да, надвор од медиумите. Ти помини слободно сега бе во Хрватска. Значи, ние сме било кое радио имаш хрватска песна. Да. Едно радио имаше српска песна, другото све беше хрватско. Значи, јас на радио во емисија на најповеќе македонски пуштам, ако само странска пуштам. Во 120 минути, 20 минути реклама, шест песни македонски пуштам, забавно. Јас сум слушал и во странство кога одам, на пример во Австрија или во Швајцарија или Германија, пуштаат исто англиска, британска или американска музика. Да се надоврзам само Не е спорно тоа. Има да ги прават. Ние мултиетничко општество, така наречено. Кај нас нема само македонци, имаме и албанци, срби, роми, од сите босанци, сите. Ние не можеме да идеме на таков процент, меѓутоа можеме да одиме на процент, да речеме, ако сме македонци 70%, нека е македонска музика барем 60%. Да. Другото нека си е за албанците, за србите, за ромите, за другите, за босанците и така.